Пред неколку години, насон, 50-годишниот Зоран Кировски јасно сонил дека треба да замине на периферијата од градот во близина на некогашните корелски гробишта и таму да откопа света вода, посветена на Свети Мина. Денот посветен на овој светец, христијаните го слават на 23. и 24. ноември. Ја видо, сзеше вода таму, и видо копна и стече водата. Мислам, таму додо пријатели помогнаваме, нешто малку малтерче ставиме, направиме убаво со пријатели со тоа. И надам се, да даде Господ да се изграде таа црква, таа црква или манастир, не знам што како. Зоран Кировски не потекнува од семејство каде темелно се негувани црковните традиции. Едукација околу црковните обичаи нема. Повремено почитува и практицира црковни ритуали, но по 2005 година редовно ги посетува сите манастири и цркви. Најинтересен според него е манастирот во Костриндол. Од Костриндол, Свети Симеон, многу голем светија е во. А србите, за време српските чандари се го пробили у Костриндол, и мало чандарите са били и камија е носено и снима го, слика го светијата ја, многу стар манастир, многу баб манастир, редок манастир, у Македонија редок манастир. Во Кочани некои ме нарекуваат Будалетинка, а јас не сум добар со менталното здравје, признава Кировски, кој веќе 17 години е корисник на инвалидска пензија. Свесноста за собствената немоќ, за општо прифатеното однесување, не го оддалечило од силната верба дека пред Господ Бог сите сме едни исти. И не е наше да му се суди на секој што е различен од мнозинството. Абе, тука има истина. Тоа е точно, дека и тоа другарче малку е нервно, и јас тоа, помалку сме нервни. Усвари, тоа е точно, има истина тоа, али ние го правиме за здравје, за убавиња. Да, сите пред Бога сме исти и убаво е. Зоран со собствениот хендикеп вели дека Божи глас го одбрал токму него и тој има обврска да повика и побара помош да се изгради уште еден Божи храм во Кочани. Па имам моба до градоначалнико, уколку ја благодарам што го на први пато тук. Многу сум благодарен за личе на асфалто. Но уколку со господин Иларион саатен камен темелник, ако даде Господе да саат со градоначалнико и господин Иларион, еден камен темелник, како саат тука има, многу убаво да биде. Многу убаво ќе биде, Божја работа е тоа.